Детската градинка Павлина Велјанова од Кочани ќе добие уште еден нов објект за згрижување на најмладите од предучилишна возраст, а за што локалната самоуправа веќе добила известување од ја одобрен грант од Министерството за труд и социјална политика. Одобрените средства се по апликацијата што Општина Кочани ја достави на првиот јавен повик од Министерството до Општините за аплицирање за грант за креирање дополнителни места во предучилишните установи преку изградба на нови градинки и преку доградба и адаптација на постојните објекти. Од локалната самоуправа информираа дека Општината ќе добие средства за изградба на нов објект на локацијата во населбата Драчевик, во непоседна близина на социјалните згради. Станува збор за модерна градба, проектирана од словенечки архитект, експерт за детски градинки. Предходно, службите во Општината скоро една година работеа на измена на урбанистичкиот план, за да се обезбеди маркица за изградба на детска градинка. Проценките на локалната власт се дека изградбата и опремувањето на новиот објект на детската градинка, инаку шеста поред во Кочани, ќе чинат околу 2 милиони евра. Во наредниот период се очекува Министерството за труд и социјална политика да го објави јавниот повик за избор на изведувач, пошто ќе започнат и работите на терен. Потребата од зголемување на капацитетот на детската градинка Павлина Велјанова е изразена подолг период. Директорката на градинката Едита Миткова неодамна информираше дека на листата на чекање се наоѓаат околу 200 деца, така што новиот објект е повеќе од добредојден за позитивно да се одговори на барањата на родителите.